последното што ќе ти го кажам. Само умот може човека да го направи и богат и среќен. Е, не. Ако си нема късмет, ништо. Е, ова е последното што јас ќе ти го кажам. Последното што ќе ми го кажеш. А зборуваш веќе половина час и тоа сѐ исто. Късметот, късметот, среќата, среќата. Не. Само умот човека може богат да го направи. Е, бре, ти ќе ми кажеш мене. Со умот можеш оро да си играш, ако немаш късмет. Късметот е најважен и поважен е од умот. Е, не е така. Е, така е. Не е така. Е, така е. Умот го прави човека да биде човек. Ама късметот го прави човека да биде богат, да биде чорбаџија. Човек без ум не може да биде богат, ме разбираш? Е, не, човек без късмет не може да биде богат, ме разбираш ти? Е, гледај сѐ таму, гледај таму. Гледаш? Го виде овчарон таму. Го гледам. Е. Голтар, сиромав. Голтар? Ама јас ќе го сторам сеа чорбаџија. Аха, сакаш да видиш? Сакам да видам. Со късмет ќе го сторам чорбаџија. Стори го чорбаџија со късмет, па да видиме што ќе направи без ум. Е, ај да видиме. Сеа слушај вам, да се престориме ние сега во обични човечки алишта и да тргнеме да ја завршиме оваа работа. А, значи ти си знаел и да мислиш. Добар ден, момче. Добар ден. Сум задремал малку. Убаво местото. Е, убаво. Па велам, убаво. Да седнеме и ние малку да се одмориме, а? Ако да, ако ќе си поправиме муабет. А, што наваму вие? Е, така. Ете, од секирација талкаме по планините. Од мака. Од мака? Шо мака ве стиснала? Е, како што мака? Знаеш што? Се најде еден умен и прелага двајца неумни. Е, од тоа. Будали, а? Е, да. Кај се тие будали? Е, тие сме ние. О. А ни го даде ова стапче и рече дека со него може да се најде кај има скриено богатство. Со стапче? А? Е, како се наоѓа со стапче богатство? Слушај, ние му поверувавме и му дадовме дебели пари за оваа работа. Е, потоа кога гледаме, ништо. Е, така. Ништо. Но се испокршивме и ништо. Абе, што рекол народот, лесен ум многу лесно се купува. Е, да, да, така, имаш право. И ајде, ние се одморивме, што се одморивме, и да си појдеме, а? Ајде, не, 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 фала. Ајде, со здравје, момче. Ај, со здравје. Со здравје. Ајде, ајде. Со здравје. Е, си го заборавивме ова стапчето. Ако? Ама, ајде, нека се витоса. Па, земете го, не, не, може, не, го видовме ние ајрон. Нека, нека се витоса. Добро. Мене ми го оставија стапчето што наоѓало богатство. Што знам, па може и јас нешто ќе си најдам среќа. Ајде. Е, сега, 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 сега. Сега ќе видиш што ќе стане. Нема што да видувам, ти забораваш која сум јас. Јас знам што ќе стане. Само уште еднаш ќе ти кажам, на крајот за сѐ ќе зборуваме и ќе видиш кој е. Добро. Ајде, сега ќе останеме и ќе гледаме. Што знам, може стапчево навистина може да донесе богатство? Чекај, како рече вака, на прстот? Не, не, обратно требаше, врвот горе. Вака? И каде ќе падне, таму ти е богатството. Чекај, чекај, да. Вака. Ај! Ај! Најдов! Најдов, луѓе! Среќа! Среќа, најдов! Пари! Пари! Леле, ми се разбуни среќата! Ти се разбудила среќата, та дури четири ги ококорила. Виде ли сега дека за богатство треба само късмет? Е, не му требаше ум за да го најде, ама ќе му треба ум за да го потроши. Не. Или да го сочува. Ќе видиме. Е, и за тоа не треба ум, само късмет. Гледај. Среќата ми се разбуди, мене. Ќе си го носам дома, ќе си го носам. Само ум. Само късмет. Е, ајде, тргнеме по него, па ќе видиме. Е, ај, да тргнеме, па ќе видиш дека само късмет треба. Само ум. Само късмет. Уште ли е тука овој? Уште, бе, што да му правам? Ајде, оди, кажи му да си оди, ајде. И подиспрати го малку. Душева ми знае, папцов оддавање, ајде, оди. Папцов оддавање, јас. Да, да. Папцов односење, па. Е, момче, ај, оди си. Ај, ти оди си таму. Гледаш дека имам уште за пиење. И донеси некое мезо овде, наполни го. Добар ден. О, пријателе! Пријателе! Не се сеќаваш на мене? Не. Овчарот! Јас сум овчарот. Абе, што се видовме горе во планината. Ама чека, чека, ти беше еден голтар, што вака сега? Бев голтар, ама ете, късмет во животот и се направив малку човек. И како? Ми, се сеќаваш дека кога дојдовте вие горе носевте еден стап што носи среќа? Немој да ми кажеш дека со тоа стапчето. Не среќа, богатство. Богатство, немаш појма колку пари сум зел од тоа. Не да одев по светот, не да шетав, не да трошев пари, не да трошев, ги потрошив сите, да ти кажам право. Ако требаше грош да дадам за нешто, пет плаќав. Алтани, не грошеви. Е, ама ги потрошив парите, да ти кажам право. И сега? Сега малку ми е мака, да ти кажам. Слушај, еве, со рака. Немој ти да се секираш. Ти си късметлија, тебе късметот ти работи. Та работи късметот, ама еднаш во животот не може. Сега ти мене слушај ме. Сега ти ќе појдеш во царскиот дворец. Царската ќерка си бира момче. Од секаде по царштината, сите момчиња ќе дојдат, таа ќе ги гледа. Кој ќе го бендиса, ќе го земе. А ти вака, облечен, убав и късметлија, сигурно тебе ќе те земе. Мене ќе ме земе. Да. Царската ќерка. Да, зошто да не? А? Абе, пријателе, напиши една. Имаш късмет ти. Ама не, кај мене ќе ме, или, а? Што мислиш? Ќе те земе. Што мислиш, вистина да ме земе мене, а? Па ќе те земе. А ако не ме земе? Ако не те земе, овците ти се тука. И тоа што викаш? Ај, зарно. Ај, напиши, напиши, ќе ти дотерам уште малку. Ај, така и за мене. Е, ајде, сега слушај ме ти мене. Со късмет. Со късмет нека е. А. Решив, одам. Ај така, ај. Ај, ај. Е, ама здодевен човек. Си отиде. Ајде. Земи, носи таму. Ајде. Е. Виде ли сега дека само късмет е доста за животот? Го сторија царски зет. Видов, видов. му даде среќа да си најде богатство, ама си немаше ум да си го сочува. А сега му даде среќа да стане царски зет. Само ќе му треба ум за и да остане. Море, тој што има късмет, ум не му треба. Е, па ајде да видиме што ќе прави сега таму, како царски зет. Па после јас ќе зборувам, а ти ќе слушаш. Е, добро. Принцу мој, кажи ми нешто. Кажи, зошто ми се лутиш? Остави ме. Ќе те оставам, ако ми кажеш зошто го нарача овој стап да ти го донесат дури од планина. Тоа не е твоја работа. Не е моја работа? Па ти си ми маж. Како не е моја работа? Кажи ми, кажи ми зошто ми се лутиш? Ама не се лутам, остави ме. Ми се лутиш, а? Знам. Еве само месец дена сме во брак, а ти престана да ме сакаш. Не, не може тоа така. Да знаеш. Еве тука мора да постои некој ред. Ако не си знаел за тоа, еве ти кажувам, не можеш така да станеш царски зет. За тоа треба да постои ум. А тебе? Каде ти е умот? На пасање? Ама тргни ми се од пред очи, не можам да те гледам повеќе. Или подобро јас да се тргнам. За ова, ќерко, требало да ми кажеш порано. Зошто си се мачела толку? Кој е тој? И каков е, па тебе да не те погледнува и да не ти збори? На бесилка ќе го ставам. О, татко! На бесилка, и тоа веднаш. Па, късметот ти си ја заврши својата работа, а сега мене ми е редот, инаку отиде овчарот на бесилка. Е, чекај, море, па тој си има късмет. За оваа работа се чини ум ќе треба. Да си ја земам јас облеката за низ народ и да си одам. Ај, ај, ај. Тоа си ти? Што тука? Дојдов да те спасам, ете тоа. Мене? Од што? Од бесилка, ете од што. Зошто? Ништо не сум сторил. Внатре ти готват бесилка, не си сторил ништо. Размисли малку. Мислеше: готово, завршив работа и имав среќа да се оженам за царската ќерка и тоа ми е доволно. А ум малку да размислиш. Ама што знам, јас навистина мислам дека ништо не сум направил. Си направил, многу лошо си направил. Ја навреди царската ќерка. Не зборуваш со неа, си седнал вака и само во стапот зјапаш, така е? Не смееш на луѓето да не им зборуваш кога тие ти зборуваат. Кога тие се добри со тебе, а ти да бидеш лош со нив. Не смее така. Размисли малку. Добро, ум треба за тоа. Што да правам, кажи ми. Ќе отидеш, ќе застанеш пред царот и ќе го замолиш да не те беси без судење. Само отиди, застани пред него, замоли го да не те беси без судење, а другото јас ќе го направам. Јас таму ќе ти дојдам. Да те чујам. Те молам, честити царе, прво да ми судиш, а потоа обеси ме. Што да те судам, момче, кога самиот си се судел? Зошто така и правиш на ќерка ми? Зошто не ја сакаш? А кога не ја сакаш, зошто дојде на избирањето? Или сакаше само царски зет да се сториш? Не. Не дека не ја сакам ќерка ти. Туку јас имам татко и мајка, честити царе. А тие не знаат за мојата голема радост дека сум се оженил. Од многу мака што не знаат за мојата радост, ми се помати умот и шетав како замаен. Но сега веќе нема да правам така, честити царе. Те молам, ако мислиш дека треба да ме бесиш, обеси ме. Ако не, прости ми. А зошто ова не ми го кажа порано, зете? Та и ние сме луѓе. Ќе разбереме. Ајде веднаш да пратиш да ги доведат мајка ти и татко ти. Е, морам да ти признаам дека си права. Не бива сѐ со късмет. Требало човек да ја има и паметта. Виде сега. Ни без тебе човек не може, ама ни без мене. Е, така е. Ако те има човек тебе, треба да ме има и мене ако сака работата напред да му оди, нели? Така е. Еве така. Така е.